Аха. И со Пендаровски се? Пријатели. Дали пријатели, а? Со пријатели. Да, бе, точно. Овие гранчињата лани не беа ваму, пошто не беа. Овде беа, бе. Не, ќе земеме сите за дома по едно гранче. Што бе, бе, лани? Покажале, 10 до 7. Лазе. Чекај да чукам ли? Па чукај. Значи, се забра. Доле? Е, па, доле. Што е тоа? Рибич. Што праиш? Добар си ми. Е, па чека, попа, попа. Маврово 6 сатот. Маврово 6 сатот. Да, да. Брат, чумелизна, тоа е супер. Чекај, помош да видам. А, ќе дојде помош сега. Ја. Дај некој шише, нека земе 2-3 литра нафта. Не го бирам. Го фрламе, го местиме, тој мисли го паѓа. Што ми тоа ги служиш? Не, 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 не го ни вика ни тоа. Знам да е тоа, ајде. Илија, добри, само ќе ми се јават, значи добри се. Добро вечер на сите, за многу. Да. Мамо. Да, не, не, ја не работам, не. Кај си, бе, кумче, бе? Стигнате? Се бензин? Не, ево, ќе дојде, значи, се децава, не. Сакаш со тато да дојде? Соња? Христовото раѓање. ама дајте ми ваму, дека влезе луѓе. Влезат сите внатре, има доста луѓе надвор кои стојат. Има место, има, има, ајде. Ајде, влегувајте. Погледнете, има стално место. Ајде, да. Во предвечерието на Христовото раѓање, она што го викаме Бадникова вечер и пречек на Христовото раѓање, не е само датум кој што значува дека е роден Христос, него значува што е датум љубов во нашите срца, љубов према својот ближен. Не е она што некој би направил добро, па јас да му вратам нему добро. Тоа не е љубов. Љубов е нешто да му направиш на својот што не ти мисли добро, што ти мисли зло. Со тоа ќе го вратиме во црквата. Велат, кога Христос влезе ке светиот апостол Матеј да го проповеда Словото Божјо, сите негодувале и рекле: „Отиде во куќата на грешен човек.“ Не. Здравите немаат потреба од доктор. Тука ни е докторот. Кој дошол ке докторот здрав човек? Никој. Ке докторот доаѓаат болните луѓе. Оние што се христијани, тие се веќе христијани. Ја не можам да ги придобијам во христијанскава црква. Него нас ни треба да ги придобиеме другите луѓе, кои не се христијани. Односно, се христијани, а не се чувствуваат христијански. Затоа е Христовото раѓање. Да се сакаме еден со друг, да се почитуваме и да правиме добри дела. Тие добри дела само така ќе не познаат дека сме вистински христијани. Да се помолиме на Господа, кој денес е кум Зоран со неговото семејство, па до година да видиме кој ќе биде. Да се помолиме на Господа. Благословен нашиот Бог. Дева днес, пресущественнаго раждае и земја вертеп неприступно му приносит. Ангели со пастирми славословја воздиже, созвездуют, подтверждествуют: Нас Богородиција отроча младо пречниво. На Господа се помолиме. Господи, помилуј. Отвори ги вратите на милосрдието, благословенаја Богородице, да не пропаднеме ние што се надеваме на Тебе, но да се избавиме преку Тебе од беди, зошто Ти си спасение народов христијански. И премудрост, простум да го ислушаме Светото Евангелие, мир на сите вас, ева да донесеме дечињата на Светото Евангелие, мир на сите вас и духови твоему. Од Јована Свето Евангелие ќе се чита. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Во она време влезе Исус во Ерусалим, а во Ерусалим при Овчата врата имаше бања, по еврејски наречена Витезда. Во неа имаше пет тремови и множина лежеа, мнозина слепи, хроми, болни, суви, кои очекуваа се размоти водата, бидејќи ангел Господов од време на време слегуваше во бањата, ја размотуваше водата, и кој прв ќе влезеше по размотувањето на водата, оздравуваше од каква болест и да боледуваше. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Со душевен мир да се помолиме на Господа. Господи, помилуј. За мирот небото и за спасението на нашите души, Да се помолиме на Господа. Господи, помилуј. За овој свет храм, за оние што влегуваат во него со страв Божи, да се помолиме на Господа. Господи, помилуј. За блаженејшиот архиепископ наш Стефан и за високопреосвештенејшиот митрополит наш Јосиф, за честното свештенство, Христовото џаконство, за сиот клир и за сите луѓе, да се помолиме на Господа. Господи, помилуј. За благочестивиот и христољубив православен народ наш, да се помолиме на Господа. Господи, помилуј. За да се освети оваа вода со силата и дејството и слегувањето на Светиот Дух, да се помолиме на Господа. За да биде оваа вода лековита за душите и телата, за изгонување на секакви непријателски сили, да се помолиме на Господа. Господи, помилуј. За да и се испрати благодат за избавување и благословие Јорданово, да се помолиме на Господа, спомнувајќи ја Пресветата, Пречиста, Преблагословена, Славна Владичица наша Богородица и Секогаш Дева Марија, самите себе си, целиот наш живот на Христа Бога да му го предадеме. Тебе е, Господи, зашто Твој дар милуваш и спасуваш, Христе Боже наш, и на Тебе слава Ти принесуваме, на Отца и Сина и Светиот Дух, сега и секогаш и во вечни векови. Амин. Уште да поминам келимчињата. Се осветуваат овие бадникови гранчиња со просување на светата вода, во името на Отецот, Синот и Светиот Дух. Амин. Се поросуваат овие бадникови гранчиња со поросување на светата вода, во името на Отецот, Синот и Светиот Дух. Амин. Се осветуваат овие бадникови гранчиња со поросување на светата вода, во името на Отецот, Синот и Светиот Дух, да сите што се молат на оваа молитва со тие гранчиња што го заштитуваат својот дом, да ги заштитува Господ Бог, во името на Отецот, Синот и Светиот Дух, сега и секогаш и во вечни векови. Амин. Во слава и чест на Христовото раѓање, Господе Исусе Христе Боже наш, Ти ја принесуваме оваа бескрвна жртва за здравје и спасение на Божите чеда, кумовите, приносителите на оваа бескрвна жртва: Зоран, Билјана, Томе, Баш. Баш. Благој. Благој, дари им, Господи, душевно и телесно здравје, сега и секогаш и во вечни векови. Амин. Ајде, вие фатите тука, па ќе поминам пак сега пред кај вас. Ајде, дечиња, помалку. Ајде. Святи, само пипнете и скршите му, бе, тоа. Иже добре страдалчествуваши и венчашися, молите ся ко Господу, камераман, помиловати ся душам нашим. Едне лево, едне десен. Иса великуй, Дева не во чреве, и роди Сина, пази, свечите после. Емануила, Бога же и человека. Во стоки Ему, егоже величајуще Деву ублажаем, семејството. Иса великуй, Дева и не во чреве, и роди Сина, Емануила, егоже и человека, во стокиња Ему, егоже величајуще, држи, Деву, не држиш. Христос посред нас и јест да будете. Кои се други деца ги имаш? 10. 10 други. Здрави, живи и весели. Нека честите благословен ден. Христовото раѓање нека донесе радост, мир, љубов, благосостојба и надеж во нашето семејство. Нека честите благословен овој ден. Малку ќе ве попрскам, нема да ви биде многу ладно, бидејќи водава не е смрзната. Кога беше радеше, водата смрзна тајни. Спаси, Господи, људи Твоја. Па прво ја. И благослови достојание Твое, обиени сие, што што нема позади, православни христијано наши, на сопротивнија дарујај и Твоим сохраняј крестом Твоим жителство по молитвите на светите отци наши. Господе Исусе Христе, Боже наш, помилуј нас. Нека честите благословен овој ден, нека Господ ви дарува радост, мир и благословение. Што ќе беше кога што не избора? Ќе беше негодување. Затоа што е во себе мене. Абе, кај си ти иде? Имаш уште некој дефанс? За Нова година. Ќе дочека биде венчан. Нека Господ дава радост, мир и благосостојба. Нека честите благословен. Нека честите благословен. Ајде го запалиме. Запали или не е запали? Запали. Ајде. Нека се благословен. Сега, лепчето ќе си го. Лепчето бе, дај паричето. Ајде. Каде без пари? Кај ќе одиме? Не, затоа дојдов. Затоа дојдов. До година само ти честитам. Е, затоа тие четворица не идат. Значи, кој ќе А ња, каде што там? Некого? Е? Не нашол, не нашол. Ај, сите коледарци. Завршува, што ме правите, како сте за Нова година? Добри. Добри, супер. Е, така. И после други. Да, бе, камера подгор. Само, само, само. Ја, господине, Да, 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 така треба. Ајде, ајде. Не, не, готово, не се греши. Шкалка по шкалка, ајде. Ајде, не се изгани, секи, ајде, одобро се гледа. Ајде. Донеси на Никола, од таа нафтата што е да му се снова. Не, бе, тука. Абе, Тики. Да. Сакаш да земеш? Ајде.